40-годишна скопјанка им таксела работа на пет штипјанки како поштенски службенички во филијала која наскоро ќе се отвори на Штипскиот универзитет. Ги довела во заблуда, лажно претставувајќи се како вработена во дирекцијата на Македонски пошти во Скопје и дека работата ќе ја заврши ако ѝ дадат пари да им обезбеди сертификати. О.С., на која денеска СВР Штип и поднесе кривична пријава за измама, се офајдила со околу 1500 евра. Довела во заблуда пет лица од Штип со лажно прикажување дека е вработена во дирекцијата на Македонски пошти и дека ќе посредува за вработување со отварање на нова филијала на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, каде истите ќе ги вработела како шалтерски работници, при што ги навела да ѝ дадат пари за вадење на потребните сертификати. На овој начин пријавената се стекнала со противправна имотна корист од околу 93.000 денари. Осомничената скопјанка за измама од порано и е позната на полициските служби. За вакви и слични дела и порано и биле поднесувани пријави. Случајот во полиција го пријавиле измамените девојки, откако сватиле дека и по 8 месеци откако почнале контактите, од работата нема да има ништо и дека се измамени и ограбени.